Здраво на сите уште еднаш. Одиме на овој написот, на овој членот до ВИМа, БРМ. Тешкиот пат од надгласувањето за уставно преразгледување до промената на името. Владата на премиерот Зоран Заев чии што планови за вклучување во западните организации ја имаат вознемирена Русија, го собра мнозинството од 2/3 во парламентот во петокот за да започне процедурата за промена на името во Република Северна Македонија. Атина ќе го крене ветот, нејзиното вето во однос на напорите на соседната земја да се интегрира во Европската Унија и во НАТО после исполнувањето на измените. Кажува за случувањата во Скопје вечерта во петокот Блумберг. Со гласањето ќе имаме за членување во НАТО, ќе имаме можност да започнеме преговори со Европската Унија и ќе имаме еден идентитет, едно вели министерот за надворешни работи Димитров министерот за надворешни работи Димитров на пратениците во Скопје пред гласањето. Дополнува веста продолжувајќи да информира за посебниот однос и улогата на Русија. Кон ова прашање, Русија се спротивставува на интегрирањето во НАТО, и за промената на името. Па склопи еден вид на сојуз со националистичката опозиција на бившата Југословенска република, која што го бойкотираше референдумот минатиот септември. Партијата ВМРО-ДПМНЕ и председателот на земјата Ѓорги Иванов го нарекоа референдумот несреќа, бидејќи излезноста беше едва 37% и бара напуштање, бара оставка од владата. Време е да Зоран Заев да замине, кажа партијата во на пресконференцијата во четвртокот.
има потрошено 2 години од трпението на граѓаните, потпишувајќи штетни договори и понижувајќи ја државата. Меѓу другото, во меѓувреме, гласањето со 80 према 37 од 120 членови на парламентот покажа дека Заев, кој што имаше објавено дека ќе објави предвремени избори, а ако не го постигне тоа, успеа да убеди некои пратеници на ВМРО-ДПМН за договорот. Сега ќе отпочне една процедура која што може да трае неколку месеци пред дефинитивното гласање во парламентот, кое што ќе бара нови 2/3. Владата на Заев притиска да го исполни договорот пред изборите за Европскиот парламент во мај, кога еден ваков неочекуван исход би можел да го забрза интегрирањето на неговата земја во Европската Унија. Веднаш штом ќе се промени уставот, Грција треба договорот да го и таа во нејзиното собрание, во нејзиниот парламент да го потврди, да го официјализира. Телеграф егина полисима никовима прости ликсит се случи еден многу значаен чекор за разрешување на безизлезот со Грција, за значаен чекор за решавање на еден безизлез со Грција, зборува Телеграф. Пратениците на Македонија гласа за да го сменат името на земјата. На тој начин омекнувајќи го односот со Грција. Парламентот на земјата гласаше во петокот за да започне процедура на преименување на земјата во Северна Македонија, правејќи на овој начин еден многу значаен чекор за разрешување на еден безизлез со Грција, кој што траеше децении и отварајќи една врата за интегрирање во НАТО и во Европската Унија, кажува репортажата. Нужното мнозинство од гласови беше резултат од цела недела разговори и преговори во Скопје, каде што не беше јасно до последниот момент дали владата ќе може да ги обезбеди гласовите од 2/3 од парламентот. Во продолжение ќе следуваат действија за поставување за промената на уставот со новото име, за кое што исто така ќе треба уште една
уште едно гласање во парламентот за да се потврдат промените. Исто така пишува Телеграф. И покрај тоа што се уште постојат законски пречки, вчерашното гласање беше една многу важна победа за премиерот Зоран Заев, кој што требаше да ги придобие гласовите на пратениците од опозиционата партија ВМРО-ДПМН, кои што беа цврсто против договорот. Со договорот кој што Заев го склучи со неговиот грчки истомисленик во јуни, балканската земја ќе се применува во Северна Македонија со промена со тоа што Атина ветува да престане да и пречи на нејзиниот влез во НАТО и во Европската Унија. Критичарите на договорот во Скопје ова го имаат окарактеризирано како крајна отстапка од страна на Атина. Сакам да ви се заблагодарам на сите пратеници и посебно на пратениците на ВМРО-ДПМН кои што го ставија интересот на државата над партијата и на личните интереси. И покрај притисокот изјави Заев после гласањето, додавајќи дека ќе им даде сигурност. Меѓу другото, помеѓу пратениците кои што гласаја дефинитивно беа 3 политичари на ВМРО-ДПМН, на кои што им се даде сигурност ова недела, се наоѓа во куќен притвор. Премиерот одби да каже во петокот дали воопшто постоеле разговори за амнестија. Исто така ги одби обвиненијата од ВМРО-ДПМН дека владата им понудила подкупи, подароци за да го обезбеди нивниот дефинитивен глас. Гласањето беше важно за договорот, но сега треба да се надминат следните законски пречки кои што ќе следуваат. Ве поздравувам.